Со пиесата „Хотел ни на небо ни на земја“ од Ерик Емануел Шмидт во режија на Љупчо Георгиевски, во која се зборува за заробеноста на човекот помеѓу животот и смртта во таканаречената состојба на кома, дел од актерскиот ансамбл на Штипскиот народен театар, ќе се претстави на 50-тото јубилејно издание на Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодрински“ во Прилеп. Љубителите на театарската уметност во Прилеп ќе можат да ги видат штипските актери на 14 јуни во 22 часот. Добар термин, недела. Таму публиката е исклучителна театарска публика во Прилеп, знаат да препознаат квалитет и знаат да наградат. Очекувањата се големи од наши, имаме пристојна претстава, актерска издржана претстава, достојна за претставување на Народен театар Штип во вистинско светло. Ова е прв пат претставата „Хотел ни на небо ни на земја“ да се прикаже на друга театарска сцена освен во Штип, но не е прв пат Штипскиот народен театар да се појави на театарскиот фестивал „Војдан Чернодрински“. Штипскиот театар има големо реноме, една година и победи со голем број на награди со претставата „Бегалка“ и бевме number one на тој период. Освен претставата „Хотел ни на небо ни на земја“ на 50-тото издание на „Војдан Чернодрински“, кое ќе се одржи од 12 до 19 јуни, ќе се одиграат уште 12 претстави од повеќе театарски куќи во државата.